Добро вечер. Ескалира ситуацијата околу Украина, сведот пред можна војна. Дали Русија со воена сила ќе го врати геополитичкото влијание? Колку е единствено НАТО? Руски ултиматум за Бугарија и Романија? Провокација или ново сценарио за Балканот? Бугарско-македонските разговори во сенка на безбедносните ризици. Во топ тема дебатираат професорот Маријан Ѓуровски и новинарот Мирча Адамчевски, како интервјуа со министерката за одбрана Славјанка Петровска и со бугарскиот експерт за Балканот Владимир Владимиров. Гледајте топ тема, почнуваме веднаш по рекламите. Гледате топ тема. На почеток сме на една тензична недела во која ќе се одлучува еднината дали ќе има мир или војна во Европа. Ако Русија ја нападне Украина, ќе биде крваво, болно и насилно. Изјави денес британскиот премиер Борис Џонсон. Што ќе значи тоа за остатокот од светот? Се менуваат ли геостратешките влијанија? Што ќе значи за Балканот и за Македонија? Затоа вечерва во топ тема дематираме со Мирча Адамчевски, експерт за Русија, поранешен дописник од Москва. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер, благодарам поканата. И Маријан Ѓуровски, професор на факултетот за безбедност. Добро вечер и за вас. Добро вечер, благодарам за поканата. Поздрав до вашите гледачи. А во текот на емисијата ќе ги видиме интервјуато со министерката за одбрана Славјанка Петровска и со бугарскиот аналитичар Владимир Владимиров. Ги слушавме вестиве веќе една недела, тензиите како да растат, господина Дамчевски, прашањето е ќе има ли војна во Украина? Па јас мислам дека не би имало, ќе нема војна, се разбира доколку не дојде до некоја провокација од украинска страна, затоа што русите официјално изјавуваат дека тие немаат намера да војуваат. А состојбата е таква уште од април минатата година. Знаете, која почна да се зборува дека ќе има војна, ќе има војна. Еве веќе колку се 7, 8, 9 месеци се зборува дека ќе има војна. И мислам дека ќе нема војна и дека станува збор за игра на нерви меѓу Русија и Западот. Кој прв ќе попушти со нервите во наводници и за да се постигне некаква дипломатска победа. Затоа што Русија им упати отворен повик, им прати на Запад, значи на Америка и на НАТО, им прати на американците договор, на НАТО и на преспогодба за гарантирање на руската безбедност. Во зависност од одговорите какви ќе бидат од Америка и од НАТО, ќе видиме како ќе се развива натамошна ситуација. Русите вика доколку не ни се во полза одговорите, тогаш ние ќе преземеме воено-технички мерки. Што се крие за тоа воено-технички, не можам. Мислам, не знам и претпоставувам дека освен русите, руското раководство, никој друг не знае. Може би знае Бајден, евентуално, ако Путин или Блинкен во разговорите со Лавров. Може би нешто е соопштено, но мислам дека работите одат натаму да се постигне уште една дипломатска победа. Сега, кој ќе биде победник? Мислам дека Русија ќе биде победник, затоа што до сега, последниве неколку години, таа е многу појака на дипломатски план, отколку Западот, од доаѓањето на Обама, на чело на Америка, на русите редат само дипломатски успеси. И мислам од тие барања, колку беа десетина барања, дека голем број ќе им бидат удоволени на русите, а за другите ќе се дискутира. Но повеќе слушаме за оружје, отколку за дипломатија во овие тензи? Не, ние не слушаме за оружје, ние ги слушаме воените барабани, тие што тропа со воените барабани, а оружје... И стојади војници на границата со Украина. Да, во таа смисла дека... Еве, оружјето се доставува во Украина од НАТО, од Британија, најмногу од Британија и од Соединетите Американски држави. И тие практично Британија и Америка зборуваат дека ќе има војна, ќе има војна. Ние гледаме дека Европа е со одредена резерва во тој поглед. Се согласувате ли со господинот Адамчевски, Соединетите Американски држави, лично американскиот претседател Бајден, вели да, ќе има руска инвазија на Украина? Јас делам сосема спротивно мислење од колегата Адамчевски, имајќи во предвид дека ова што се случува на границата помеѓу Русија и Украина,
има своја малку подолга историска генеза, дури од средниот век и прогласувањето на Киевската република, и Владимир Путин, како руски председател, не може да го преболи прогласувањето на независност и сувереност на Украина. Во суштина, овде овој проблем и конфликт може да се стави во контекст на геополитичките поместувања кои настануваат во овој период на COVID-пандемијата, која со доставувањето на вакцините и вирусот кој настана во Народна република Кина, имаме преуредување на силите и односот на влијанија, и во суштина конфликтот сега што е присутен е борба на сфера на интереси. Генерално, овој проблем не произлегува од денеска, туку некаде од пропаѓањето на Советскиот сојуз, па проширувањето на Северноатлантската алијанса во 1999 година, кога настанува главниот проблем помеѓу НАТО и Русија. На вашето прашање дали ќе има војна помеѓу НАТО и Русија, одговорот е не, а дали евентуален воен конфликт помеѓу Украина и Русија би имало на границата, имајќи во предвид дека 150.000 војници руски се наоѓаат на самата украинска граница, на исток, север и југ. Воедно и има, видовме видео докази и останати документирани присуства на руски воени агенти кои сакаат да испровоцираат воена операција под туѓо знаме на украинска територија, во суштина сака да испровоцираат конфликт кој не би бил од поголеми размери. Во секој случај, односите помеѓу НАТО и Русија не биле толку заладени на најниско ниво, почнувајќи од студената војна. Ова е вовед дури и од минатата година, кога некаде околу 8 руски службеници беа протерани од седиштето на НАТО во Брисел, беа затворени руските канцелари, а пред тоа имаше конфликт помеѓу земите членки на НАТО и официјалниот представник, односно рускиот председател на Букурешкиот самит, каде што отворено се спротистави на политиката на отворени врати и доаѓање на земите на НАТО до вратите на Руската Федерација. Од тука се сака да се направи тој дисбаланс и договор на влијанија кој би го имала Русија во Казахстан, Азербејджан, Белорусија, Украина, затоа што се уште Владимир Путин смета дека Украина е руска територија, украинците го говорат рускиот јазик, идентитет, и незамисливо е украинската држава да постои без Руската Федерација. Апсолутно таа агресивна политика на Руската Федерација го одзема основното легитимно право на самоопределување на граѓаните и народот во Украина, и невозможно е да НАТО се вклучи во директен воен конфликт во Русија и Украина, затоа што Украина не е членка на Северноатлантската алијанса, но врз основа на член 4 од Вашингтонскиот договор е можно да партиципира во давањето, земите членки во давање да, на оружје. Да, но тие се повикуваат па на член 5, они е други земји кои што се евентуален воен конфликт, да, како Германија, затоа што евентуален воен конфликт Франција, може да. Да, дека се практично се реагира само едногласни се земите членки на НАТО во поддршка на територијалниот интегритет и суверенитет на земјата на Украина. Јас не очекувам да има директен судир помеѓу американските или НАТО војниците и руските војници. Не може да се исклучи евентуално конфликтот помали размери доколку биде испровоциран од Русија помеѓу украинските и руските војници, но сепак пак мислам дека ќе се седне на зелена маса и ќе сака да руската администрација, односно рускиот председател, да издействува она што не му успеа на Борис Јелцин во 1993 година, кога се согласи Полска да стане членка на НАТО, да дојде до замрзнување на политиката на отворени врати, односно да добие гаранција од американскиот председател дека Грузија и Украина во догледно време нема да станат членки на НАТО, бидејќи тоа ќе ги загрози руските национални интереси. Тоа ли се безбедносните гаранции што ги споменавте, што ги бара Русија? Безбедносните гаранции Русија што ги бара се во ниједна држава на поранешниот Советски сојуз да нема, да не биде примена во НАТО. А тие што се после 1997 година примени,
Кајнив да нема никаква натовска инфраструктура, нити натовски војници. Значи, останува до 1997, што биле земјите членки на НАТО, Кајнив би можело да има и инфраструктура, да има и војници на НАТО. Значи, Русија си бара гаранции на за безбедност. Што подалеку од незините граници. Тоа би значило, дури се споменува, оние што вела дека сигурно ќе има некаква руска интервенција во Украина, тврда дури да се согласи НАТО на 20 годишен мораториум на ширење во овие држави, дека Русија сепак е спремна да влезе во Украина. Не, Русија нема да влезе во Украина доколку не најде на провокација од украинска страна. Доколку има провокација од украинска страна, Русија ќе влезе и може да дојде и до Киев. Но основното барање, таа баре и гаранции, писмени гаранции, ти вика го измамија, ја измамија Русија дека НАТО нема да се шири во преговорите кои беа Горбачов пред распадот на Советскиот сојуз и пред обединувањето на Германија, го измамија Горбачов, нема да се шири НАТО, нема да се шири НАТО, но НАТО вика почна да се шири. Затоа вика сега бараме на нашиот предлог договор, на нашите спогодби, ние бараме гаранции писмени. Гаранциите писмени не значат ништо, имало и договори и разни кои што па потоа се нарушувале. Еве Америка на пример имаше договори за стратешкото оружје, па за ракети од краток и среден дострел, писмени договори, па излезе од нив. Но да, сепак колку за русите, за русите, на русите на много, политиките... на русите би им значило тоа да биде на писмено. На НАТО, но зошто како велите нема да има судир, за разлика од Јуровски кој вели можеби ќе има. Мали, од друга страна, НАТО, еве, денеска испрати авиони, воени, НАТО бродови, веќе земите што се близу, членките, токму така, испраќа, балтичките држави испраќаат, Полска еве размислува да испраќа, Германија не сака да испрати. Да, но Шпанија и Холандија испраќаат. Испраќаат, затоа што тие сметаат дека треба да се испрати. Тие, не име забрането со Вашингтонскиот договор да испраќаат оружје, но забрането е, не е дозволено, не е забрането, не е дозволена интервенција надвор, да, тие спаќаат во своите членки. Да, така што оружјето се натрупува и ќе се натрупува и натаму, ќе доминираат, реков во тоа доминираат Америка и Британија, но се додека натовските војници се надвор, ситуацијата ќе биде спокојна и реков ќе повторам, доколку има провокација од украинска страна, тогаш Русија ќе влезе не да ја освои Украина, него мотивот ќе биде да се заштитат русите во Донбас, русите во Луганск, во Донецк, да не забораваме дека таму веќе има 500.000 државјани на Русија, значи што имаат руски пасош. Русија последни години води една политика. Русија има малцинства и во другите. Во Украина има стотици малцинства и во Русија има стотици малцинства. Меѓутоа овие направија русите им дадоа државјанство на украинците. Бидејќи тоа се уште украинска, легална украинска територија, Донецк. Каскалуват се уште украинска територија, иако на почетокот, кога беа немирите 2014-15 година, имаше обиди за да се организира референдум по теркот на Крим и да се не да бидат припоени кон Русија, него да се прогласат две независни републики. Но благодарение на договорот на Франција, Германија и Русија, Путин ги сопре востаниците кои што или сепаратистите ги сопре да не одат на тамошна ескалација на судиот и да не се одржи таков референдум за формирање на независни држави. Тие веќе има и име, тоа ти викаше држава, нека ново Русија. Да, но спречено. Зошто има подоба во НАТО? Германија е крајно воздржана. Денес имаше средба и на европските министри во Брисел најавуваат санкции, без да кажат какви. Во Рига, уште минатата година, Северноатлантската алијанса едногласно донесе одлука дека ќе застане за потврда на суверенитетот и интегритетот на Украина, но не со воена операција, а поединечни се одлуките на земите членки како Британија, особено Соединетите американски држави со подршка на вооружување и опрема на украинската армија.
Кога говореше колегата Мирча Дамчевски, јас се подсетив на анексијата на Крим и сметам дека невозможно е сега да имаме реприза и да останатите држави слепи при она што се случува и во случај кога се уште имаме анексија на територијата на Украина. А воедно споменавте и самите дека се работи за украинска територија, а руско население. Значи, ќе станува збор за Донбас и за Луганск, не за Крим. Нарушување на територијалниот интегритет на Украина. Од тука, она што го споменавте на водното ветување на Горбачов кое му е дадено, бидејќи на почетокот реков дека има историска генеза овој проблем, американската администрација, сето тоа вклучително и германските представници при разделувањето на источна и западна, односно обединувањето на источна и западна Германија, наводно биле дадени такви ветувања дека нема да се проширува НАТО до границите на Русија. Сето тоа од американската администрација беше демантирано и од тука сметам дека е непристојно официјална Москва да се поставува во позиција да поставува ултиматуми бидејќи сака да врши агресија на туѓа територија и да го наруши територијалниот интегритет и суверенитет, воедно да има различно мешетарење и влијање. Бидејќи ова во суштина, сигурно за ова прашање ќе се согласиме, овој конфликт што настанува е борба на сфера на интереси. Доколку Руската Федерација побарува Северноатлантската алијанса да не се интересира за балтичките, нордиските земји и Русија, Украина, Грузија и така натаму, во тој случај се отвора прашањето зошто Руската Федерација остварува влијание во Босна и Херцеговина, во Црна Гора, во Косово. На Балкан, значи е потребен малку поширок официјален договор. Од тука сметам дека веројатно сега ќе се нек постигне некој дипломатски договор да не доаѓа до официјално проширување и поканување на Украина и Грузија во членство во НАТО, но тоа не може да се исклучи. Но од друга страна, не може да се исклучи, бидејќи оваа агресивна политика и однесување на Руската Федерација може да предизвика Шведска и Финска да побараат да бидат земји членки на НАТО, бидејќи се чувствуваат загрозени од оваа агресивна политика на негација и воено присуство и создавање на конфликти. Да, веќе го најавија тоа, има средби во Брисел. Затоа и сметам дека Русија бара војна, но во суштина не сака да ја добие, бидејќи не може проблемите во Казахстан, во Грузија, во Азербејџан, во Белорусија, конфликтот кој настанува помеѓу Белорусија и Полска, во кој исто така имаме руско влијание. Значи, овие сите случувања на самата граница кон Русија и новото отварање на конфликтот помеѓу Украина и Русија на ниво на воен конфликт, сметам дека не може истиот да се одржи. Неспорно е воената моќ која има Руската Федерација, но не може да дојде до исто рамниште со американското вооружување и одбраната. Бидејќи во рангирањето на она, затоа што 60 милиарди долари, затоа што 60 милиарди долари Руската Федерација годишно одвојува за одбраната, тоа е некаде официјално 15 пати помалку од она што официјален Вашингтон одвојува за својата армија. Доколку ги рангираме војските во светот, прва се Соединетите Американски држави, втора Кина, трета Индија, а четврта Кина. Русија. Значи Америка, Кина, Индија, па Русија. Овде не може да се занемари наменското производство на Руската Федерација, но тоа не е до ниво да одговори на сите овие можни зариште. Вклучително интересно случувањето во Казахстан, кумувањето, инволвирањето на поканети или непоканети миротворци со руска или миротворна опрема и униформа во Казахстан. Од тука сметам сите тие жаришта, независно што ја глорифицираме Руската Федерација. Веројатно сега нашите гледачи, дел од нив заради православната сентименталност, затоа што носиме елементи од бившата југословенска држава, веројатно сега дел од нив ги држат позициите на Русија. Но сметам дека и во историјата се покажало дека тие немале искрен однос кон Балканот. Од тука мислам дека овој воен конфликт потенцијален ќе продуцира нов договор помеѓу Вашингтон и Москва, но и економската моќ
на Русија не дозволува таа да отвори нов воен конфликт. И тако воен конфликт не ја одговара и на самата Европска Унија, затоа што самиот процент, 40% од плинот за Европската Унија се добива од Руската Федерација. И овде особено битен ставот на Европската Унија. Колкав е просторот за манипулација на Русија со гасот за Европа? Дали тука може да се објасни германското воздржување? Германија има долгорочни договори направени со Русија, така да за неа нема проблеми, ние гледаме и таа сега го добива гасот по 270 евра за 1000 кубни метри, додека други ги добиваат одат на берза, го купуваат, зависи на берза, 1000 или 2000 или 900 или не знам колку. Така што, но може и да не се исклучи доколку дојде и до некој поголем конфликт, доколку конфликтот се вклучи и Германија и други, Русија да го затворат вентилот. И не случајно Америка отиде во Катар сега да преговара, ако може од Катар да се покриваат потребите. Да, и европските земји бараат други извори, но сепак има зависност, дека, што, не, и тоа и дава моќна. Не, мислам дека и да има и воен конфликт, Русија нема да го затвори, нема да ги затвори вентилите за Германија, но и за оние, за други земји кои што имаат долгорочни, за кои што имаат долгорочни договори. Да не забораваме дека има кризи во изминатиот период од 45-6 наамо. Еден куп кризи имало меѓу Америка или Западот и Русија, меѓутоа сите се завршувале по дипломатски пат. 62 година Карибската криза, Хрушчов и Кенеди ја решија со на дипломатски по дипломатски пат. Исто беше прво прашање, да, посувањето на ракети факт, на Куба или во Турција. Така што мислам дека и ова сето сега што се случува ќе се заврши по дипломатски пат, но ќе повторам со исполнување на многу повеќе барања, мислам на поголем дел од барањата што Русија им ги даде на американците и на НАТО. Какво влијание и кој е ставот на Македонија? Разговорав денеска со министерката за одбрана Славјанка Петровска, која за жал не може лично да дојде бидејќи е во изолација, но одговори на нашите прашања. Да го видиме разговорот со министерката за одбрана. Господјо министерке, кои се проценките околу развојот на ситуацијата во Украина? Добро вечер. Да, ова е навистина исклучително важно прашање и би рекла со право го примамува интересот на пошироката јавност и на граѓаните. Институциите, сите институции во нашата држава го следат развојот на настаните, се разбира секој од својот делокруг на действување. Оно што е многу јасно се позициите на нашата држава по однос на прашањето, односно проблемот кој го имаат Руската Федерација и Република Украина, а тоа е како што веќе го потенцирав и јас и останатите мои колеги, е тоа дека целосно го поддржуваме територијалниот интегритет и суверенитет на Украина. Секако како земја членка на НАТО ја поддржуваме и се залагаме за политиката на отворени врати и правото на секоја земја, вклучително и Украина, за самоопределување. Во тек се од она што и ние по нашите канали официјални на комуникација во рамките на НАТО структурите го добиваме и од она што се информира јавноста, е дека во тек се дипломатски, би ги нарекла, преговори за мирно решавање на овој спор и апсолутно како држава таквиот тек на настаните го поддржуваме, односно пред се залагаме за дипломатско решавање на овој спор. Дали имаше некакво барање од страна на Русија во врска со Македонија, откако побара од НАТО да се повлече од Бугарија и Романија? У такво исто барање упатено до нашата држава? На евентуално тоа, или некакво друго, некаква друга остапка? Не. Сега, за сега таков тип на барање или пораки до нашата држава не се испратени.
Какви се релациите со Русија со оглед на тоа дека протерувањето на руски дипломати беше поврзано и со нивни недипломатски контакти со офицери на македонската армија? Знаете како, оно што во изминатиот период нашите институции го превзема апсолутно е во рамки на инструментите кои ни стојат на располагање. Како држава, ние негуваме добри дипломатски и пријателски односи со сите држави. На различни нивоа тие се поставени, со некои од тие држави заедно сме во некои сојузи, со некои не, имаме исклучително добри билатерални релации, но сепак како држава нашите институции се задолжени и се должни да ги штитат интересите пред се на нашата држава, односно националните безбедностни интереси. Во таа насока беше и она активност која вие споменавте, а тоа е претерувањето на дипломати, кои очигледно е дека по сознанијата кои нашите институции ги имале, ја преминале границата, односно обавувале действија кои не се во согласно со прописите и процедурите. За крај, какви би биле обврските на македонската армија, на македонската одбрана во случај на руска инвазија на Украина, значи во рамките на НАТО? Ангажманот на нашата армија, како и на армиите на сите други земји членки на НАТО, се дефинира на конференциите за генерирање на сили, кои конкретно за оваа тема се одржуваат под координација на Врховната команда на сојузничките сили на НАТО за Европа во Монс. И на овие конференции секоја земја членка става на располагање сили, единици или опрема согласно своите сопствените можности. Во овој момент нашата армија како дел од тие структури има обврска и веќе изготвува анализи за можностите за потенцијално наше учество, односно ангажман. Одлуката за евентуално учество е пропишано во која процедура се носи. Тука е потребна одлука на владата. Таква одлука се уште не е донесена. Така што во една процедура која што е пропишана, апсолутно понатаму органите, односно институциите на државата ќе го донесат конечниот свој став. Тука пред се мислам на владата, но и на председателот на државата како врховен командант. Ви благодарам за интервјуто, господине Петровска. Ви благодарам и на вам. Тоа беше разговорот со министерката за одбрана Славјанка Петровска, која ги кажа позитивите на нашата земја. Тие се потврдени вечерва, дојде сообщение од Министерството за надворешни работи, каде што министерот Бујар Османи телефонски разговарал со Дерек Чолек, советник на State Department-от. И во сообщението се вели дека воедно ја стакнале значајност од заеднички пристап кон актуелните безбедностни предизвици и упатиле повик за деескалација на состојбите во интерес на европската сигурност. Тоа се значи позициите на Македонија како најнова членка на НАТО. Инаку Советот за национална безбедност на председателот Пендаровски, најверојатно новиот совет, бидејќи имаме нова влада, ќе се конституира идната недела, не се закажува специјална седница за овие случувања, но сепак и оваа тема од кабинетот на председателот Вилат сигурно ќе биде на дневен ред. Каде е Македонија во овие случувања? Македонските позиции во однос на Украина се познати и потврдени со официјалната, односно посетата на председателот Пендаровски и министерот за надворешни работи на прославата на независноста на Украина. Ставот и изјавата кој го слушнавме на министерката за одбрана Петровска е легитимен и за поздравување. Некои од граѓаните ќе ја исмеат ова изјава, но не очекувам истите да ги разберат големите геополитички интереси и слика, затоа што Македонија како 30-та земја членка на НАТО ги дели интересите и заедничката политика и на стратешките партнери и на Северноатлантската алијанса. Оттука е разбирлив ставот на македонскиот
министер за одбрана. Не очекувам во прво време ниту да биде побарано, ниту Македонија да испрати војници, како што тоа се прави и со зголемува бројот на војници и во Бугарија, и во Романија, и во Полска, кои надминува веќе над 5000 и повеќе војници. Тие се на самите граници и се во одбрана на територијите на земите членки на НАТО. Домино ефект не може да се исклучи да имаат овие случувања помеѓу Русија, Украина и евентуалниот дипломатски договор кој ќе го постигнат особено Вашингтон и Москва, имајќи во предвид влијанието кое го остварува Руската Федерација, особено да ја оствари целта на замрзнат конфликт на Западниот Балкан, овде во Босна и Херцеговина, Црна Гора, Косово и Македонија, со оглед на тоа што особено се сака процесот на проширување и зачинување на Босна и Херцеговина да биде попречен преку охрабрување на ставовите на Миодрак Додич, председателот на представникот на Република Српска во председателството на Босна и Херцеговина. Кумувањето и влијанието на Руската Федерација не може да се исклучи и во политичките случувања и нестабилноста и рушењето на црногорската влада. Овде исто така е и влијанието кое го остварува нишкиот центар наводно за цивилна заштита и влијанието кое го имаат во Косово. Секако овде е непобитниот факт на двајца протерани руски официјално дипломати од нашата држава. Според моите сознанија, најмалку уште еден по документирањето на неговите действувања надвор од Виенската конвенција, по предочување на рускиот амбасадор, следниот ден ги има спакувано куферите и има заминато од Скопје. Јас сметам дека може слободно да говориме за субверзивни дејства на руско влијание во Република Македонија, вклучително преку контакти и пропагирање на нивни ставови со цел да се оствари политичка дестабилизација и врска која ја имаат со најмалку две помали политички партии, поврзаност и наводно можно финансирање, не директно, но има различни начини на невладини организации, на различни други формални и неформални групи, спортски центри во земјата. Од тука, добро е што и Агенцијата за разузнавање, Агенцијата за национална безбедност се на висината на задачата и ги следат сите противзаконски действија кои ги имаат дипломатските руски представници. Се разбира, нашите безбедносни служби, сите дипломатски представници кои ги пречекоруваат овластувањата, ги постапуваат, но во случајов имаме документирано субверзивно дејство и влијание. И различните лажни вести, портали, блогови кои продуцираат различни дезинформации и тези на и други политички действија во земјата, заклучоците и истрагата води кон руски извори. Од тука сметам дека хибридниот апарат и алатките остваруваат влијание со цел да имаме политичка дестабилизација на земјата. Тоа го има влијание. Да, и во Софија, особено сега и поранешниот директор на управата за безбедност и контраразузнавање има официјална изјава од поранешната влада во која тврдеше дека руски агенти, дипломати имаат асиметрично влијание со цел политичка дестабилизација на Македонија. Првично беше рушењето на преспанскиот договор, а сега дополнително нарушување на односите помеѓу Македонија и Бугарија со зајакнување на националниот македонски идентитет, а водење во суштина двојна политика на руска Федерација. Доколку дозволите, само за десетина секунди јас символично ќе го представам пред македонската јавност големото бранење на браќата од Москва на македонските национални интереси. На прославата на Свети Климент во Софија, руската амбасада на својата официјална страница и Facebook страницата официјално објави им го честита празникот на бугарскиот просветител Свети Климент Охрид.
Аманицки. А на 8 декември, неколку недели после тоа, истата амбасада на Руската Федерација објави официјално сообщение и говореше за македонски и се словенски просветител. От тука се тие двојни стандарди и неискреност која ја има Руската Федерација, особено кон Република Македонија, и во историјата и денес. Да. Потврда за тоа на крајот е Руската православна црква, која е механизам и да. Алатка да која да се користи во ова влијание. Нормално, човекот е професор, едно предавање треба да одеше на комуникација. Ние обично знаете како велиме. Да. Толкаво ли е руското влијание? Во Македонија? На Балканот? На Балканот. Дюровски почна од Балканот. Влијањето во Македонија е меко е влијањето во Македонија. А после? Но пропаганда, таа мека пропаганда, јас би ја нарекол. Нека пропаганда. Тоа може да ше и да го видиме сега кога имаше неодамна еден филм направено во кој за ширење на писменоста од Македонија и направен филм дека се шири писменоста од Македонија, покажан све и кај нас народот е гледате русиве прават ова на демек не почитуваат нас македонците. Бугарија веќе одма реагираа бугарите. А тоа им оди во полза на русите, да има кавга меѓу Бугарија и Македонија, а кај нас народот подклекна на таа мека пропаганда. Русија, јас не се согласам, тоа може би знае професорот повеќе работи од мене, јас сум новинар, не сум професор. Немате пристап, ни тоа до разузнавачки податоци. Јас ќе кажам дека влијанието на Русија денес е многу помало отколку што беше, да речеме, при промената на власта на Груевски, тогаш тие беа категорички против, па во времето кога требаше да влеземе во НАТО, исто така имаше тогаш јавни, беа многу гласни, јавни, точно така, имаше многу јавни реакции, и русите тоа нема никој па да не го заборават нас, и ќе си стојат тоа, ќе одат на таа линија, да не бидеме рад во тој поглед, и еве сега кога ќе дојат конфликтни ситуации со Бугарија, ќе се однесуваат како што реков со меки пропаганди, а не да боже да имаме меѓуетнички судир, тогаш сигурно и таму ќе се ангажира, затоа што знаат сите, не само русите, знаат сите дека во Македонија најслаба алка се меѓуетничките односи. На оваа тема и влијанието на Русија, ново Бугарија и на македонско-бугарскиот спор и ситуацијата во Украина, разговарав и со Владимир Владимиров, тоа е политички аналитичар од Софија и експерт за Балканот, да го видиме и ова интервју. Господине Владимиров, ескалира случувањата околу Украина. Како во Бугарија се доживува барањето на Русија на тоа да се врати во границите од 1997, всушност да се повлече од Бугарија и Романија? Добар ден на вас и на вашите зрители од Софија. Нееднозначно. Не можем да кажем, че българското обштество има категорична и така јасна позиција по този въпрос. Една част на българското обштество, по-европейската, по-модерната, казва, че Русия няма право, или която и да било друга държава, да се меси във вътрешните работи и решенията на българската държава. Но една част от българския народ изпитва искрени симпатии към Русия и нейната роля в освобождението на България и не разглежда Русия като възможна опасност в контекста на днешните събития и това, което се очаква да се случи в Украина. Какви би биле последиците за България доколку се случи руска инвазија на Украина? Последиците за България ще бъдат такива, каквито ще бъдат за цяла Европа и за западния свят. България е част от Запада, от Европейския съюз, от НАТО, и последиците ще бъдат неимоверно неприятни. Една война в Европа, която е по средата на COVID-криза,
на икономическите кризи, които стартираха вследствие на COVID-кризата, само ще утежни и без това недоброто състояние на финансите и на държавността в държавите в региона и в по-широкия контекст в цяла Европа. Украина е само на 200-300 морски мили от източната граница на България. Ние не можем и не трябва безучастно да наблюдаваме това, което се случва. България има позиция и тя е сходна с позицията на НАТО и на Европейския съюз. Категорично против сме всякаква намеса на Руската федерация в Украина, стартиране на каквито и да било военни действия и оставане на масата за преговори, която е единствения модерен и европейски начин за разрешаване на конфликтите и на проблемните въпроси. Дали в България все още има проруски политичари и колкаво е нивното влияние на политичката сцена? Никъде другаде в Европа и в държавите от НАТО и от Европейския съюз няма такъв интересен микс. От едната страна едно прекрасно добро отношение към Русия и нейния народ най-вече. От друга страна ясно изразена европейска и атлантическа интеграция и гледна точка. И представителите на или така да кажем малко по-грубо, по-народно, проруските политици в България много ясно съвпадат и с политиците, които създадоха проблемите между България и Македония. Аз твърдя, че проблема между България и Македония беше силно помогнат от страна на Руската федерация. Што значи тоа поточно? Можете ли да ни кажете повеќе детали? Какво е влијанието конкретно врз спорот меѓу Македонија и Бугарија од страна на Русија? Вие, ако прегледате начинот по който действа и мисли днешната руска политика и днешната руска федерација, тя има един доста агресивен подход към европейския проект и към разширяването на НАТО. В тази посока на мисли Русия използва всеки повод, всяка възможност, най-образно казано, да клати европейската и натовската лодка. Такава възможност руските анализатори откриха в възможното задълбочаване в историческия спор между България и Македония и техните представители на място и в България и в Северна Македония отлично свършиха своята работа и днес ние сме на взаимоотношения, които са много далече от добросъседски. Недопускането на стартиране на преговори от страна на Република Северна Македония с Европейския съюз е проблем и за самия европейски проект и за южния фланг на НАТО. Гледате топ тема за ситуацијата во Украина. Последно го видовме интервјуто со бугарскиот аналитичар Владимир Владимиров. Тој вели големо влијанието на Русија во македонско-бугарскиот спор. Не, тој кажа дека врз ветото многу влијала Русија и може би влијала. Бугарското вето, дека е за Бугарија. Може би влијала таму кај во Бугарија, меѓутоа на Русија и одговара да има спор меѓу Македонија и меѓу Бугарија, да не бидат односите како што треба, затоа што јас и претходно кажа дека тие нема да носат нас рад, сето дека не влеземе во Европската Унија, секој пат ја наоѓаат по некои ситни работи, да имаме внатрешни кавги, да имаме кавги со соседите, ќе помагаат, може би, на соседите да имаат кавги кај нас. Но што е тоа? Тоа е политиката. Затоа имаме политичари кои што ги знаат интересите на Македонија и ќе треба да ги штитат интересите македонски, да ги застапуваат на секаде. Као што ги штитат на одредени форуми западни, треба и на друго место да ги штитат. Ако почувствуваат дека сме загрозени,
на одреден начин, тоа што треба да реагира, а не да чека помош од цело време од надвор да ни помора. Од надвор, секој ќе ти помогне, онаму каде што има интерес. Ние до нашето влегување во НАТО колку години се влечкаше. Ние 93-та година имаше на во собранието донесена една резолуција за евроатлантски интеграција. Да, но имавме друго. Но немаше никој интерес за тоа. Ние имавме интерес, меѓутоа никој немаше интерес. Американци кога тие предходно, значи што не ни помогна после 5 години, после 10, после 15, од тогаш наум. Него кога дојде интересот нивниот за Балканот, кога видоа дека и Русија може да се замеша, и тогаш мора Македонија да влезе во НАТО и помогна и направи тоа што го направи со преспанскиот договор каков таков. И успеавме да А сметате ли дека да Бугарија се уште зависна од Русија, како што вери Владимиров? Не е зависна, поделба меѓу... Има поделба. Бугарија не е зависна, меѓутоа има голема поделба, затоа што, да не забораваме... Не се раскинати тие врски. Бугарската државност е благодарение на Русија. Благодарение на Русија. Да не беше Русија, и Бугарија немаше да има денес таква државност. Затоа што... Знаеме, ние руско-турските војни и дојадно не соја и кнежесото Бугарско е после формирано. И во посвеста на бугарите е тоа врежано. Па дури нивниот омилен комунистички лидер Тодор Живков сакаше да биде Бугарија дел од Советскиот сојуз, 15-та република да биде на Советскиот сојуз. Дали имаме нови премиери, имаме нов пристап. Денеска е македонскиот премиер Ковачевски во Бугарија. Видовме дека му беше приреден на вистина еден државнички пречек, како гест, и нов пристап во решавање на спорот. Колку овие замешателства, влијанија и оваа ситуација ќе помогне или одбогне во овој обид да се реши спорот? На почетокот, пред да одговорам на вашето прашање, ќе искажам зачудување во однос на тезата колегата што ја кажа дека Руската Федерација потикнува конфликт помеѓу два православни народи, македонскиот и бугарскиот, што е за зачудување. Јас не реков дека потикнува конфликт. Туку е во интерес. Во интерес на Русите да има конфликт. Да има конфликт за да не помеѓу бидеме, два православни да народи. За да не бидеме на ра, да не бидеме спокојни. За да биде спасител биде на Балканот, или? Не, да биде. Да не бидеме ние. Во суштина, ако се православни земји, би требало да потикнува взаемно разбирање и соработка, а доколку има интерес на стабилизација. Ама ние зборуваме за интерес, секој поеде од својот интерес. Америка која разговара со Русија, разговара поеѓајќи своите интереси. Русија која разговара со Америка, разговара поеѓајќи своите интереси. Оставете го вие православието на страна, интересите се и над православието. Зошто ме чуди го гледате само американскиот, а не рускиот интерес на дестабилизација на Балканот, вклучително сега и во делот на Украина и Балтичките и Нордиските земји. Затоа што веројатно би се сложили или не, донекаде држат изјавите и тезите за руско влијание на некои од политичките структури во Бугарија за потикнување на спорот кој го имаат со на нашата држава. Но проблемот Бугарија со македонското прашање е малку подолг, повеќе децениски. Од тука сметам дека истиот е добро што има еден нов пристап на решавањето помеѓу двете влади и за поздравување е односот кој го има бугарскиот премиер кон решавање на македонско-бугарскиот билатерален спор. За жал, го дела мислењето дека времето не работи за нашата држава и очекувањата дека некоја голема политичка сила ќе изврши притисок врз Република Бугарија за да се согласи за решение, не може да очекуваме таков исход од овој спор. И јас имам забелешка генерално врз пристапот и методологијата кој сега е одбран во делот на составот на комисиите помеѓу македонската и бугарската влада. За разлика од предходната влада, која имаше вклучување на академската заедница и невладениот сектор во повеќе нивни случувања во владата, во одлучувањето и во креирањето на јавните политики,
На почетокот можам да забележам во првите потези дека имаме една централизација и вклучување исклучиво на луѓе од политичките партии. Да, тоа е оној прагматичен, можеби пристап, бидејќи имаше и порано македонското и бугарското соработки меѓу академиите кои престанува после академиите има додека беше Камбовски и Воденичаров исклучително позитивни односи кога зборуваа за науката, за согледување на фактите. Затоа во споровите ги решаваат на крај сепак политичарите за образование, наука и култура. Ќе седнат министрите, ќе се договорат политички. Но нас не треба взаемно да се зближат заедниците, народите, бидејќи има меѓусебна недоверба и меѓу граѓаните и меѓу институциите. Да се создаде доверба. Тоа може да го направат министрите кои носат исклучиво политички одлуки. Треба да седнат на заедничка маса. Ректорите на Скопскиот, на Софискиот универзитет, бизнисмени, да разговараат за заеднички проекти. Но пак ќе ја вратите историјата на преговарачка маса и пак ќе се заглави. Апсолутно, на крајот, веројатно, повторно, ќе треба да се најде, како велат, заедничко прифатливо решение. И овој спор единствено... Кој го наоѓаат, пак ја речам политичарите. Единствено, да, но прво има меѓусебна недоверба. Прво, взаемно не се познаваме, взаемно не си ванкаме. Тоа го велат и тие, токму на тоа работа. Тие комисии така како што се составени, јас сум скептичен дека брзо ќе се постигне решение. Што мислите за ова, господине Адамчевски? Јас очекувам дека господинот Ковачевски ќе успее нешто да направи, затоа што е прагматичен човек и него, она што го зборувам цело време, него го водат интересите. Интересот да успее, интересот да Македонија да успее. И сметам дека воден од тоа, независно дали комисијата ќе биде од научници, дали ќе биде од невладини организации, мислам дека тој ќе успее да направи нешто и неговиот период треба да се поддржи во целата оваа работа. И практично и тоа и групите што ги формира, што ги основа, мислам дека ќе работат на зближување, на надминување, на надминување на проблемите кои што постојат и се разбира политичкиот печат ќе го стави политиката, односно премиерот. Да, сметате дека... Јас сум малце умерен на оптимизм за ова, со оглед на тоа што споро треба да се реши, да нема ниту победници, ниту поразени, но овој момент е невозможно истото да се случи и не очекувам во брзо време да дојде до зелено светло, се надевам, дај Боже, да бидам демантиран и конкретни тие активности во делот на пакетот плюс еден, делот на преамбулата, апсолутно Македонија треба да остане на своите јасни црвени... црвени позиции кои ги нарекува црвена линија, но ниту поразени, ниту победени да дојдеме до некое вин-вин решение, бидејќи во спротивно вака само ќе се одолговлекува проблемот и ќе ја платиме многу високата цена. Граѓаните ќе останат да мигрираат. И дел од оние што веројатно сега смета дека некој од нас говори како портпарол на прозападните држави, би им понудиле да ги отпатуваат, да мигрираат во Руската Федерација и тамо да работат нас против тоа што сакаат во западниот свет. Јас мислам дека не е лошо да се работи во Руска Федерација. Имам јас мои пријатели и познати кои што одат таму, кои што заработуваат многу повеќе од колку оние што се во Америка. Така што човек треба да си појде од интересот и од сознание, од своите знаења. Имаме во Русија, да речеме, многу се платени IT инженерите. Во Русија се многу платени менеджерите. Во Русија се многу платени финансиските експерти. Заработуваат по стотици и милиони и долари годишно. Така што се до персоната, а сите останати одат во западните земји. Не е така. Ако зборуваме за Македонија, да, одат на запад. Меѓутоа, во Русија годишно доаѓаат стотици илјади, може би милиони емигранти, работници. Почнувајќи од Централна Азија, од бившите Советски републики, да, доаѓаат. Тоа е таа миграција. Милион украинци, кои што се отидени во Русија да заработат. Така што, ако Западот е за нас, да Македонија или да други е интересен, за постсоветското пространство интересна е Русија. Јас би бил среќен доколку моите студенти, младите, не мигрираат ниту во Русија, ниту на западните држави. Затоа ни е потребна реална домашна политика и сметам дека на крајот и овој конфликт сепак има избор на три елементи.
дали ќе има воен конфликт помеѓу Русија и Украина, помали се шансите, но не може да се исклучат, да се одземат евентуално визите и да се забрани дозволите за престој за на руските граѓани на територијата надвор од Русија или евентуално да продолжи снабдувањето со оружје. Економските бројки во однос на Ахиловата пета на Русија, Европската унија нема дури да дозволи. Соединетите Американски нема држави да во моментов не ги откриваат можните санкции. Тоа е се што би било. Јас би исклучил реално економски санкции, бидејќи бројките не одговараат. 30% нафта, 40% плин токму доаѓаат од Русија, но и за самата Руска Федерација за газот, не одговара тоа е што и да се случи. Ќе решат, де се секирајте, ќе седнат наскоро, ќе седнат Бајден, Бајден и Путин ќе седнат наскоро на маса. Блинкен некни со Лавров кога се сретна, не го исклучи тоа дека вика Бајден може секое време да седне, сака и сака да седне. Да, и ке гледате како се договориме, почнавме со диаметрално спротивни разлики. Тука е крајот на вечерашната топ тема. Ви благодарам за учеството во дебатата. Останете на Телба, имајте убава вечер.